Девет ученици од Средното стручно училиште „Муша Пијаде“ во Тетово ќе бидат вклучени во дуално образование. Теоретскиот дел ќе го следат во училница, додека практичниот во германската компанија за производство на седишта Киел, каде ќе се обучуваат во струката техничар за производно машинство. Денеска беше официјализирана соработката со потпишување меморандум помеѓу германското стопанство во Северна Македонија и училиштето „Муша Пијаде“. Also wir möchten ausbilden durch die Betriebe. Со дуалното стручно образование сакаме да им овозможиме на учениците да се стекнат со, покрај положениот испит за државна матура од државата, да се стекнат и со завршено дуално стручно образование по германски модел, односно да им овозможиме на учениците во текот на своето средно образование да се запознаат со работата на компаниите, да навлезат во тој работен свет и секако да ја насочат својата кариера кон развивање, но и секако нивниот професионален развој и развиток. За жал, сведоци сме на тоа дека во работниот свет постои една дискрепанца, односно недостаток на стручен работен кадар, а сепак од друга страна постои големата потреба на компаниите токму за вработени од овој сектор, односно од оваа област, и сведоци сме за жал дека тоа моментално на компаниите многу им недостасува. Im eigenen Unternehmen bieten. Прв пат воведуваме дуално образование во училиштето. Тоа е еден нов пристап каде што учениците ќе се здобијат со повеќе практични компетенции, односно практичната настава ќе биде повеќе пристапна во самата наставна програма, односно во содржините кои што ги има. Така да, компанијата, практичната настава ќе се одвива во компанија, поддржани од ментор, компанијата ќе дава надоместок на учениците кои што ќе држат практична настава. Понатаму имаме и соработка со компанијата и предвидување доколку учениците се покажат, може и понатаму да се добијат и некои други бенефиции. Преку програмата студентите ќе имаат прилика да се запознаат со релевантните процеси, поддршката од целокупниот тим е загарантирана, така што ќе ги стекнат специфичните и технички знаења и уште на почетокот ќе им бидат презентирани насоките за нивен понатамошен развој, што веруваме дека со вмрежување и работење на интересни проекти ќе претставуваат основа за една успешна кариера. Програмата за дуално стручно образование се спроведува во седум градови во соработка со седум стручни училишта и 12 компании.